А сега, кога сме уште блиску Охридската ривиера, предлагам да се префрлиме во вилата Билјана и да видиме како помина средбата помеѓу грчкиот и македонскиот министер за надворешни работи Никос и Никола. За жал, од блиски Билјанин извори дознаваме дека за време на вечерата не бил постигнат никаков напредок во капацитетите на Димитров да одговори на нарачките на Коцијас. Ова станало особено очигледно зашто пред Охрид грчкиот министер го посети и Белград, каде што српскиот колега Ивица Дачик го увери како треба да се одговори на желбите на гостинот. Најверојатно и наводно Коцијас преговорите ги напуштил со уверување дека до следната средба македонските власти ќе научат да пеат според грчки ноти.